Во 26-тото коло од Втората фудбалска лига Исток, Осогово претрпе шокантен пораз од екипата на Победа од Прилеп на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани со 0:1 и додатно си ја закомплицира ситуацијата на табелата. Победа, доколку ги освои трите бода во последното коло, а Осогово загуби во Радовиш од Плачковица и поради полоша гол разлика може да се пласира пред жолто-сините и да ги доведе до неизвесна ситуација. За разлика од Кочанчани, Слога со сигурна победа од 2:0 против Кожух во Гевгелија значително ја подобрија ситуацијата на табелата, зацврстувајќи се на петата позиција со 33 бода. Виничани во последното коло играат против Китго и доколку победат можат да стигнат и до четвртото место, што би било пласман над очекувањата. На другите натпревари: Росоман Плачковица 0:1, Китго Брегалница 1:2 и Тиквеш Каменица Саса 3:0.